по нешто повеќе од 6 месеци. Приватните превозници повторно ги отворија вратите за Скопјани. Од денес на 16 линии се вратија вкупно 105 автобуси. Информацијата вчера ја потврди Скопското јавно сообраќајно предпријатие на социјалните мрежи, каде велат дека возилата кои ќе се пуштат во сообраќај се модерни и еколошки. Оние кои чекаа на автобуските станици се надеваат дека хаосот со јавниот градски превоз конечно ќе се среди. Денешниот редуциран празничен возен ред направи малкумина да ги искористат услугите на приватните превозници. Забележавте приватни автобуси на улиците? Не. До сега обично не ја забележав. Не. Еве сега гледам ова ако не е приватно. Не видов, не. Со државен ја се возам. Повеќе со државен. Дека сум пензионер и имам карта слободна. Не видов денес. Не се возевте со приватен автобус денес? Не, со петка градски. Да, од Сабајле забележав, да. Само не видов кој број. Да ви кажам, а иначе ги има. Од денес да ги има. Што мислите, ќе биде ли подобар јавниот сообраќај со приватен? Сигурно дека ќе биде, бар ќе биде поредовен. Побрзо ќе одиме кај сакаш тоа. Се надеваме дека ќе биде подобро, дека нема да има вакви гужви како што беа до сега. Проблемот со јавниот градски превоз се појави кога лани во ноември приватните превозници објавија дека повеќе немаат пари за гориво и оти не можат да продолжат со работа, бидејќи градот им должи над 1,5 милиони евра. Повеќе дневното предупредување во јавноста, апелите и писмата дека градот мора да им исплати барем дел од долгот, бидејќи тие се на работна екзистенција, не допреа до градоначалничката Арсовска. Таа тврдеше дека таков долг немало и ги обвини за криминал, што резултираше со блокади на клучни градски крстосници. Граѓаните со денови беа принудени да се снаоѓаат и на алтернативни начини да се движат низ градот. По кратко време, обвинувањата на Арсовска пропаднаа во вода, откако управата за јавни приходи го потврди долгот, па по неколку средби помеѓу директорот на ЈСП и новоформираните преговарачки тимови на приватните превозници и неколку неуспешни јавни повици, тие конечно најдоа заеднички јазик.